Soglasno člen 90 stavka 1 od Ustava Republika Makedonija, nosa na predlogot na koalicijata predlogena socijaldemokratske stranke, ima množnost v Socialistu na Republika Makedonija, ki bodo odrekla mandata za sobratno vlada. На Плевне во вилата Водно, председателот Ѓорги Иванов му го додели мандатот на лидерот на СДСМ Зоран Заев за состав на новата влада. По добиените гаранции од Заев, пречките за доверување на мандатот се отстранети, рече председателот Иванов. Почитувани представници на медиумите, пречките за доверување мандат за состав на влада на Република Македонија се отстранети. Денеска пристапуваме кон исполнување на член 84, алинеја 1 од Уставот на Република Македонија за определување на мандатар за состав на влада на Република Македонија. Во изјавата во име на формираното парламентарно мнозинство се гарантира заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Македонија, се гарантира и заштита на уставниот поредок и територијалната целина, како и заштита на државните интереси и унапредување на животот на сите граѓани. Гарантираме дека процесот на носење на одлуките за граѓаните на Република Македонија ќе биде во согласност со основните демократски принципи и владеење на правото, не доведувајќи ја Република Македонија во положба на подчинетост или зависност спрема друга држава. Ниту еден документ, платформа, декларација, акт или действие кои би биле спротивни на погоре наведените ставови не може да бидат услов ниту основа за формирање и дејствување на владата на Република Македонија. Непосредно по добивањето на мандатот, мандатарот Заев имаше куса средба со председателот Иванов, пошто во изјавата за медиумите најави дека очекува да ја состави новата влада пред истекот на рокот од 20 дена, а за формирање на владата ќе разговара со ДУИ, БЕСА и со Алијансата за албанците. Да не ги чекаме тие 20 дена, 10 па и помалку од 10 дена ќе се потрудиме да го составиме владиниот кабинет и да ја доставиме владината програма и предлогот на влада до Собранието на Република Македонија. 67 подписи добивме кога господинот Иванов побара да докажеме дека постои мнозинство. Редот е тој, јас посакувам да бидат сите овие партии и коалиции создадени учесници во новата влада. Како мандатар и иден премиер, се обврзувам дека новата реформска влада ќе гради граѓанска, унитарна и европска Македонија. Сите сили ќе ги насочиме да изградиме правда и правна држава, да обезбедиме услови за квалитетен живот на сите граѓани во Македонија, со меѓусебно разбирање истак на мандатарот, кој рече дека денешниот 17 мај, кога го добива мандатот, е символичен и се поклопува со 2-годишнината од големиот опозициски протест во Скопје.